Софокле, Антигона, трагедија. Лица: Антигона, Исмена, ќерки Едип; Креон, кралот на Тива; Евридика, неговата жена; Хемон, син на Креон и Евридика; Тирези, слеп старец, пророк; Гласникот: Хор и негов корифеј, стражарот. Дејствието се случува пред царскиот дворец во Тива. Пролог. Антигона. Исмена, ти сестричке родена, за злото за кое што Едип е причина, речи дал знаеш ти беда што Зевс не ни нанесол уште. Па нема ни неволја, нема ни болка, ни мака, ни онаков срам, ни пак нечесност јавна, што не си ги запишав меѓу несреќите твои и мои. Но какви се новите вести што сега се шират за заповед нова од градоначалникот моќен? Си чула? Ил не знаеш ништо што зло му се ружа на оној кој ние го сакавме толку и двете? Исмена. Но ниту за радост, па ниту за тагот на жалба, Антигоно моја, не сум чула никакви вести од денот во кој ги изгубивме браќата своји, саканите, што се погоубија самите себе. Сум разбрала дека аргоските отишле војски во оваа ноќ. И оттогаш не слушнав ништо, па ниту сум посреќна, ниту сум потажна сега. Антигона. Да, тоа го знаев и затоа тебе те викнав пред дворецов за да ги чуеш зборовите мои. Исмена. Но што е? Што в неспокој душата твоја ја фрла? Антигона. На еден од браќата Креон му направи погреб, а другиот така го лиши од гроб од помен. Етеокла тој, според редот и законот овде, го испратил велат со достојна чест и со почит, под земјава црна од каде што враќање нема. За Полиник, бедниот, кој што во борбата падна, тој заповед дал до граѓаните наши во градов, да не смее за него солза да пророни никој, не погребан, ниту пак оплакан, така да стои за грабеж на гладните птици што пленот го демнат. А велат, и тебе и мене ни налага, слушаш, на двете нас добриот Креон, ќе дошол и лично од устата негова секој да чуе што не чул, а дека него сметал ова за шега, што некој непокорен би му се спротивил нему, ќе бил и каменуван веднаш од народот собран. Ќе видиме денес, штом часот ќе наближи само, дал достојна ќе си народот ил ништожна ќе си. Исмена. Што кутрата можам да изменам самата кога во бездејство тонам и моќта ја немам да кажам? Антигона. Поразмисли, содејство, помош јас од тебе барам. Исмена. За неволја? Каква? Што намисли сега да правиш? Антигона. Да појдеме, мртвиот да го погребеме двете. Исмена. Ти в гроб ќе го погребеш, покрај забраната тешка. Антигона. Се разбира, братни, но кога ти не иќеш, зар можам предателка негова и јас да бидам? Не иќам. Исмена. О, кутрата, иако Креон го забрани тоа. Антигона. Тој должноста моја не ќе може сам да ја спречи. Исмена. О, тешколе, сестро, помисли си, татка ни како во омраз, презрен, со подбивки умре штом еднаш, со сопствена волја гревовите ги откри, со сопствена рака ги извади очите своји. А таа што мајка и жена му беше, о двојство, со сплетено јаже го прекина животот сопствен. И најпосле, браќата наши, и двајцата, кутри, во еден ден беа вкрстосале копја, и така загинаа, еден од другиот, в преград на смртта. Без своји сме сега, а помисли што ќе не чека штом царската заповед ќе ја погазиме ние и царско решение ако одречеме така. Забораваш дека сме слабички жени и дека за борба со мажите немаме достатно сили. А потем, помоќните над нас го имаат зборот и нив ќе ги слушаме дури и в потешка беда. Па затоа, штом ќе го замола мртвиот сакан, тој прошка да даде, бидејќи присилена станав, ќе послушам се што заповеда Креон, а не е ни умно над силите своји да запињаш тука. Антигона. Јас не те присилувам, дури да посакаш сега да помогнеш и ти, од срцето не иде тоа.
Ти мисли си како што сакаш. Јас морам да поидам и гроб да му ископам. Радосна умирам така. Ке легнам јас мила крај милиот со него в земја, со тоа да исполнам долг. На подземните сили им правам поголема почит отколку на земни. Нам вечниот дом ни е подземја. Ти пак што можеш презирај го она што често за боговите ќе е. Исмена. Не презирам ништо, но бесилна јас сум пред него, пред онаа волја на целиот народ од градот. Антигона. Се вадиш со тоа, а јас пак од овдека тргам. За брата ми сакам да ископам самата гроб. Исмена. Се плашам, ќе пострадаш, кутра Антигоно моја. Антигона. Не плаши се за мене, помисли за себе малку. Исмена. Но никому барем не кажувај, но што се реши, во тајна да биде, а јас ќе ја чувам, ти знаеш. Антигона. Разгласувај, повеќе јас ќе те замразам ако пред нашите граѓани премолчиш, сестро, за ова. Исмена. Во ужасен час ти распламтува срцето в страсти. Антигона. Јас премногу добро знам кому да угодам сега. Исмена. Се разбера, ама невозможно сега ти бараш. Антигона. Ќе престанам кога ќе папсаат силиве мои. Исмена. Неможното, подобро навреме ти да го запреш. Антигона. О, знај, ќе те намразам ако продолжуваш вака. Со право омразена и за мртовецот ќе си. А сега остави ме на неразумноста моја, па ако се случи да пострадам така од нешто, јас нема да страдам без честна, благородна смрт. Исмена. Штом сакаш ти оди, но безумна ти си да знаеш, а потватот сепак на милите мил ќе им биде. Излегуваат. Парот влезна песна. Хор. Прва строфа. Ново ле сонце, ти светлино најлична, која никогаш не си излегла тука над Тива, градот со 7 порти. Око на денот, блесна во позлата летна низ Диркејски води, белиот штит на аргоскиот воин го гониш, в галоп го потера, иако оружан толку. Во бесот на кавгата бескрајна Полиник него го доведе против саканата таткова земја. И како што орел го исполнува небото чисто со пробивен писок, о, така врз земјата наша го усмери летот и овој со снежните крилја, со дождот од своите стрели, со шлемови што ги украсиле виорни перја. Прва антистрофа. Се крили на градските покриви тој, жестоките фалби на копјата негови остри го стегаат повторно кругот на смртта пред зидот на бедемот, градски со 7 железни порти. Меѓутоа, од тука и тој си отиде брзо, но без да ја обиде крвта од нашите вени и пред да ги опфати пламен од смолови факли, кубињата лични на нашите високи кули. И Арес од задгрб му грмна, и змејот се втурна. Зевс не мрази повеќе ништо на светот од тоа да слуша непрестајно фалби од јазици дрски. И кога ги виде горделиви овие борци во огромни бранови како кон градот се носат, со горделив ѕвекот од нивното оружје златно, тој с дивот го запали, грмна и замавна тешко по човекот кој што за победа пееше веќе. Втора строфа. Громко од ударот задзвони земјата тврда. И тој што неодамна држал во раката факел, од злите менади со бесните викови носен, тој леташе в пожар, со бурните ветрови брзи. И тука го стаса смрт онаква, само што друга судбината беше на другите борци, што Арес, пресреќниот воин, ги кутна. Војсковот си 7 пред 7 затворени порти. Во борба 7 смели со 7 храбри. На мајсторот вичен, на Зевса, му платија данок. Оружјето свое што блескаше в блесок од бронза. Затоа пак, време обајцата душмани клети, на ист татко плодот, од истата носени мајка, со копја завртени еден на другиот в гради, обајцата смртта ја најдоа иста во часот. Втора антистрофа. Победата дојде со своето славно име, во кола, на Тива богатата да и се смешка. Заборавот нека ја збрише свршената војна.
Ке појдеме ноќва да славиме в храмови Божји, ни станците весели, Бахус нас нека не води, од чекорот негов да трпне тиванската земја. Но доаѓа кралот на нашата земја, на мене ке и синот, преславниот Креон, кој кралува над нас по волјата Божја. Тој доаѓа при нас, то не и киво мисли. А што ли тој таа, што вака не вика и повик ни прати на сите со желба тиванските старци да дојдат на собор? Доаѓа Креон. Прва епизодија. Креон. О, луѓе, го лулаа градов боговите, но повторно ни го изградија строен. Погласници испратив вас да ве викнат во прв ред, бидејќи ве познавам сите, кон власта на лаја што имавте почит. Штом Едип и стана на земјава водач, го ценевте вие. Но ете, тој умре, а почитта ваша на децата мина. И обата сина што Едип ги роди, во еден ден смртта ги грабна, во кој што меѓусебно тие се убија грешно. Јас власта ја имам, и најблиска рода. Но кого по разум, по ум и по срце го познаваш, дури не го видиш добро, и дури ти закон не му дадеш враце. Од искуство свое јас одамна разбрав. Најлошиот водач е оној кој не иќе разумниот совет од вас да го прими, и стравот му пречи да каже што мисли. А кој над татковината другари цени, тој навреден човек го сметам за довек. За сведок го земам севидниот Зевса. Не ќе гледам мирно над градов наш, како несреќата тешка надоаѓа срамно. Ни душманот може да стане мој близок, бидејќи не штити нас, градот наш роден. Пловејќи во ист смер со него на пат сме, пријатели така ќе имаме многу. Со оваа земја ќе владеам така и заповед таков јас издадов веќе, за двајцата мртви Едипови сина, Етеокла, кој што со јуначко копје, бранејќи го градов, за сите нас падна, да биде со почест во гробница кладен, со каква се дарат достојните долу. А другиот, сега заполиник Зборе, што стана со копје на родната земја, од прогонство дојден да коле и жари божествена земја, да пие крв братска, сакајќи од сите да направи робје, заповедам строго, да остане така неоплакан, без гроб, незакопан, таму за птиците грабеш и храна за пците. За секое око тој одвратен да е, пресудувам така, а лошите нека од патот на честните исчезнат веднаш. Кој градов го сака, о нему на жив и нему на мртов му правиме почит. Корифеот. Ти решаваш, кралу, за душманот, како што решаваш и за пријателот исто. Да примениш можеш ти секаков закон, што важи за живи и важи за мртви. Креон. Над мојава желба ќе бидете вие. Корифеот. Помладите нека се прифатат за ова. Креон. Од младите стои крај мртвиот стража. Корифеот. Ки имаш ли други ти заповед за нас? Креон. Да чувате ред, да не намине некој. Корифеот. Зар луд ќе се најде што смртта ја сака? Креон. Да, тоа е плата, но кој надеж за печелба таа и алчен ќе умре. Влегува стражар. Стражарот. Јас нема да речам, о кралу мој, дека од трчање с брефтан во дворецов дојдов. Размислував многу идејќи по патот и често се вртев на враќање мислев, а душава моја зборуваше многу. Што се брзаш беден кон својата казна, а потем зар запре? Но ако други подразбере, Креон, зар нема да страдаш? Си мислев и врвев со чекори тешки. Се одолжи патот, а толку е краток. На крајот се решив да извршам должност, а самиот не знам што да речам тука. Се надевам дека за вестиве мои ќе страдам јас колку што пишано ми е. Креон. Што те мачи тебе? Од што си ти скршен? Стражарот. За себе ќе речам, не направив ништо, па ниту го знам јас виновникот сега. А не ќе е право јас казнет да бидам. Креон. Се браниш ти добро по војнички гледам, но чувствувам дека зли вести ми носиш. Стражарот. Вест ужасна. Ете што вуплав ме фрла. Креон. Та кажи и слободно оди си тогаш. Стражарот. Ќе кажам.
Пред малку од некаде некој врз трупот сув пепел изнафрлил тајно и погребот така го изврши веќе. Креон: Што зборуваш? Кој ли се осмелил дрзник? Стражарот: Јас не знам, а нигде ни секира клукна, ни кукачка падна врз тврдата земја, ни некаде трага од тркала колски, ни видовме никој да ископа земја. Виновникот за нас е непознат уште. Штом денскиот стражар за ова ни кажа, останавме сите скаменети таму. Не, гроб тоа не е, но покриен тоа е со земјичка, колку од грев да го чува. Ни трага од зверка се гледаше, ниту од куче што дошло од трупот да трга. Ни некој го влечел, се гледаше јасно. Започнавме тога и расправија тешка. Си кажавме еден на другите пцости и веќе за малку не почнавме борба, а немаше никој да застане пред нас. И секој на секој префрлаше вина, а не знам, ни беше одговорот тука. За усветен челик се фаќаме сите, со клетви во Зевса и газиме оган, виновници не сме за она што стана. Не го знае никој виновникот, кој што го измислил или го извршил злото. А кога на крај не постигнавме ништо, од нашите еден се јави со предлог, што направи сите да спуштиме глава. Се чудевме сите на тоа што кажа, да речеме вака или онака ние. А предлогот беше да пратиме човек, о кралу, до тебе, да не скрие ништо. Послушавме сите, а жребот ми падна, тој среќник да бидам, да донесам вести. Ни весел јас дојдов, ни ти пак ме сакаш. Кој лош глас ти носи, тој не ти е мил. Корифеот: Ах, одам на кралу, ми зборува срце, се замешал прстот на небото тука. Креон: Ти замолкни, дури не ме фатил бесот. Или сакаш да бидеш и старец и глупав. Неподнослив ми е тој збор, кога велиш боговите дека во грижа ќе паднат да сохранат грешник ко заслужен човек. А пристигнал оној да удри на оган и дарови Божји и храмови нивни и закони потем и целата земја. Боговите мислиш зар чест ќе му сторат на лошиот човек? Се разбира нема. Но одамна слушнав во градов наши има бунтовници што си шушкаат вес ден и не иќат пред закон да наведнат глави, тресејќи со нив, не трпејќи мене. А добро знам, тие со дар и со пари подмитиле некој од нашите луѓе да направат злосторство. Полошо нешто од пари јас не знам да има на светот. Уриваат моќно и градови цели и не еден домот го напуштил за нив. Благородни срца заведени стојат. За честити луѓе учителка лоша, кон ниските страсти ги води без поврат, кон лукавство или безбожништво клето. А оној што трупот за пари го покрил, најжестока казна го чека. Тој знае. На стражарот: Но ако на Зевса му оддавам почит, се колнам пред тебе и запомни добро. Виновникот ако не се најде брзо и со него ако не ве видам тука, ни самата смрт не ќе ви биде доста. Ќе висите живи се додека не го покажете вие виновникот подол и додека умот ви разбере каде добивката лежи и каде е спасот. И дека од пари и поважно има. Ќе разбереш дека од користа срамна се страда, а среќата нигде ја нема. Стражарот: Ќе дозволиш уште збор два јас да речам? Креон: Зар не гледаш дека и ова е грдо? Стражарот: Го дразнам јас слухот или душата твоја. Креон: Зар ти да ми чепкаш по мои верани? Стражарот: Јас во уво те чепнав, виновникот в душа. Креон: О, гледајте луѓе што дрдорко тоа е. Стражарот: Но немам јас врска со грозното дело. Креон: Ти душата своја за пари ја даде. Стражарот: Оф, леле, та страшно е кога се суди, а грешно. Креон: Шегувај се само со судот, но ако виновникот не ми го кажете вие, ќе разбереш како од митото лошо во беда се паѓа. Излегува. Стражарот: О, само да можам во траг да му влезам, но случајот тука свој збор ќе си каже, а овој ни тилот мој не ќе го види. Штом успеав жив да се измолкнам сега, благодарност небо ти должам јас тебе. Заминува. Прв стазим. 1 стоечка песна. Хор. Прва строфа.
Природата со чудеса е полна, но човекот над сите нив е кренат. По сино море плови, а го следат ветриштата непогодни и јужни, а бранови го шибаат од сегде. Божицата најголема од сите, бесмртната и вечно плодна земја, со години ја оре и ја плоди под тромоста на зевгарот и плугот. Прва антистрофа. И светот птичи вешто тој го лови, го пленува во своите тенки мрежи, зверовите што дивеат по шуми, и животот што в морски дал ги трепка, ги стега тој во примки и во алки, тој, човекот со разум кој што знае да скротува и в синџир да ги врзе слободните и диви горски ѕверки. Врз конјска грива што на ветар игра, врз врат на бикот неуморен вечно, тој еден ден го кладе оној јарем. Втора строфа. А мисла има побрза од ветар, го создаде тој јазикот и почна градовите со закон да ги води. Се заштитил од мраз и дожд со покрив, во иднина кон која тој се стреми, без помош не е, а и лекции има, за какви сакаш болести на веков, неподготвен го наоѓа сал смртта. Втора антистрофа. И делата на своите раце моќни, богатството спечалено низ трудот, ги користи понекогаш за добро, понекогаш за зло. И ете, пијан од своето величие и занес, ги меша тој законите на градот со правото жртвувано на Бога. Да биде прогнат тој од градот роден, кој дрско мава врз правината. На трпеза го нејќам, и за него затворено да биде ова срце. Втора епизодија. Хорот. Божествено чудо. Се прашам и сега што да речам. Дека Антигона не е, а таа е гледам. О, несреќно дете, о, дете на Едип, несреќниот татко. Табелким, не тебе те затекнал некој и сега те водат за безумно дело. Зар кралскиот закон ти тоа го скрши? Стражарот. Злосторникот еве го водам, го најдов крај трупот на дело, но каде е кралот? Хорот. Тој навреме не се враќа од дома. Креон. Но што е? И зошто јас навреме идам? Стражарот. Смртниците кралу се колнат, а ете се фаќаат влага со постапка друга. Си реков јас дека не се враќам веќе, и испрепален сиот од твоите фалби, а среќава силна ненадејна толкму, ме натера клетва да скршам и дојдов. Девојкава еве ја водам, што беше затечена таму, крај гробот со цвеќе. Јас не чекав ждрепка да фрламе повтор, бидејќи е таа откритие мое. Еве ти ја, кралу, па како си знаеш ти суди и неизе, а слободен мене по грознава беда отпушти ме еднаш. Креон. А каде и како ти не ја откри? Стражарот. Го погреба трупот, ти сега се знаеш. Креон. Ти сигурен ли си ил зборуваш лага? Стражарот. Ја видов, со пепел над мртвиот беше. А забрана лична ти даде, ме разбра? Креон. А како ја виде и како ја фати? Стражарот. Па вака, штом ние се вративме назад од твоите фалби исплашени смртно, од мртвиот правта ја сметовме веднаш и гнилото тело го откривме повтор. Па седнавме горе на ридот, на завет, миризбата тешка да не допре до нас. Се пцуевме така меѓу себе ние, штом меѓу нас ќе се јавеше слабост, и седевме така се додека кругот на сонцето дојде на сред небо, над нас, а врелина сегде над земјава легна. Вмиг луња се втурна и правови крена, та целото поле го покри и стемни, и спокина лисија од блиската шума. Затворивме очи пред камшикот ужас, догледавме како девојката плаче, ко жалосна птица над гнездото празно, што чрчури ситно без малите своји. Штом погледа дека мртовецот голе, со најголема клетва ги проколна тие што трупот на брати го откриле повтор. Со своите раце пак нафрли пепел. Откована стомна и цела од бакар дар истури троен, мед, вино и млеко. Ја видовме. Трком ја фативме таму, ни трошка од уплав не покажа таа. Ја прашавме ние за првиот престап, а потем за овој. И двата ги призна. Се радував, ама и жално ми падна. Од зло да се спасише убаво, нели? Но в беда за тоа да фрлиш пак други.
Но што можам кога во природа ми е? Ги сакам јас сите, но повеќе себе. Креон кон Антигона. Ти глава што веднеш ќе признаеш дека ти тоа го стори или виновна не си. Антигона. Јас не кријам, тоа го направив сама. Креон на стражарот. Ти оди кај сакаш. Да, слободен ти си. На Антигона. А ти ќе ми кажеш, но кратко и јасно. Забраната моја ја знаеше, нели? Антигона. Се разбира, неа ја знаеја сите. Креон. Ти имаше смелост да згазнеш на неа? Антигона. Заповедта грозно не ја даде Зевс, ни правдата. Таа служителка вечна на подземни дуси што закони други на луѓето горе им дадоа еднаш. Заповедта твоја не ја сметав силна, таа смртен да може да крши глас Божји што вечен е, ако не напишан нигде. Не живее зборот на Зевса од денес и не е од вчера, а вечен е, зашто почетокот негов не го знае светов. И затоа неќев да наведнам главата гневот од Бога врз мене да падне. А дека ќе умрам и без тебе знаев, но барем ќе умрам благородно сметам. Кој живее вака во јад и во болка, на таквиот смртта му носи бар среќа. И затоа нема над судбата клета да тагувам дека ќе умрам јас рано. Но ако со еден безгрижен однос на мајка ми, синот непогребан биде, би страдала многу. А што ти се чини? Постапката моја му изгледа луда. Корифеот. Луд карактер таков во ќут да се јави на момата која пред злото е горда. Креон. Тврдоглава ќут е на удар од прва, бидејќи ти знаеш и најсилен челик, штом многу го калиш на оган, ќе видиш тој станува кршлив, се рони на парче. Со малечка узда се скротува лесно и најогнен конј. Таа за гордостот зборе, не му личи таа на оној што ропе. Ја прекрши таа заповедта моја, а уште им дава на страстите замав и ина е тера, се подсмева потем, постапката луда за фалби и служи. Маж нема да бидам, маж таа ќе биде. Злосторството, ако без казна и пројде. Да биде и ќерка на мојата сестра, или поблиска уште од најблиска рода. Судбината иста ја чека. Ќе умре, ко смрт што ја чека и сестра и мила, соучесник неизин во делото грозно. Викнете ја веднаш, во дворецот таа го излева бесот и се видов крши. Слугите излегуваат. Ништожните кога ќе наумат злочин ги предава духот, а мразам јас кога виновникот гордост ми продава фатен на престапно дело. Антигона. Што повеќе сакаш од мојата смрт? Креон. О, ништо. Тоа постигнато се е. Антигона. Па зошто се умиш? Зборовите твои пат не нашле велам до срцево мое, ни моите дошле до твоето срце. Поголема слава зар можам да имам од таа што брат ми го погребав чесно. Постапката би ја одобриле сите, да не беше стравот што јазик им одзел. Задоволства многу насилникот граби и може што сака, изборува се што. Креон. Сал ти од кадмејците тоа го гледаш. Антигона. И тие, но молчат во понизност тука. Креон. Не се срамиш дека се двоиш од сите? Антигона. Ја чествувам крвта, зар тоа е срамно? Креон. А крвта на брат ти што загина славно? Антигона. Од истите мајка и татко и тоа. Креон. Па зошто му чиниш ти безбожна милост? Антигона. Не верувам така да потврди брат ми. Креон. Го чествуваш оној, а газиш на честа. Антигона. Роб не беше оној што падна, а брат мој. Креон. Но едниот душман, а другиот штит. Антигона. При Хадес за сите ред владе е ист. Креон. Во едно ги клаваш и честа и злото? Антигона. А така ли исто и долу си мислат? Креон. Од срце го мразам и мртвиот душман. Антигона. За омраза не, а за љубов се родив. Креон. Во пеколот оди и љуби ги таму. Зар жена над мојот да владее живот? Хорот. Пред вратине онде исмена се гледа. Од сестринска љубов во липање тоне. Подвеѓите облак, а лицето лично нагрдено и од пороини солзи, што лазат по личните образи нејни. Креон.
Ах, ти си, што личиш на отровна змија и потајно мене ме касаше в срце, та не знаев дека сум хранел јас чуми што престолот ми го загрозија кралски. Ке признаеш дека соучесник си ил невина дека и ти ќе кажеш? Исмена. Штом признава таа, јас нема да крием, соучесник бев и од вината земам. Антигона. Не, правдата нема да дозволи така, ти не икеше ниту те зедов со себе. Исмена. Судбината твоја е колку и моја, па дел ми се паѓа од твојата мака. Антигона. Подземјето знае кој направи гроб, него сакам оној што љуби на збор. Исмена. Не сметај ме толку недостојна, сестро, и дај ми да умрам за честа на брат ми. Антигона. Не со мене, таму кај твојата рака не допрела, немој да посегаш, а пак доста му е нему и мојата смрт. Исмена. Што живот ќе имам јас без тебе после? Антигона. Ти прашај го Креон, го слушаше него. Исмена. Ме мачиш, а полза од тоа ти немаш. Антигона. Се подсмевам точно, но страдам за тоа. Исмена. Не, кажи со што да ти помогнам сега. Антигона. Ти спаси се, не ти завидувам ништо. Исмена. Ах, судбина, како да делиме двете. Антигона. Ти посака живот, јас смртта ја одбрав. Исмена. Ти добро ја знаеш причината зошто. Антигона. На небото мене, на земјата тебе те фалат. Исмена. Виновноста ни е пак иста. Антигона. Успокој се. Гледаш, ти живееш уште, а духот мој служи на мртвите долу. Креон. Девојкиве, чина ми двете се луди. Исмена од часов, а другата таква се родила. Исмена. Веруј, господару, дека во несреќи лесно се менува умот. Креон. Да, кај тебе, кога за лошо со лоши се дружиш. Исмена. Зар без неа живот ќе имам? Креон. Ти за неа молчи, за сите е мртва. Исмена. На сина ти таа свршеница му е и ти би ја убил. Креон. Заорање има насекаде ниви. Исмена. Но никаде љубов комеѓу нив нема. Креон. Јас не сакам лоша тој жена да земе. Исмена. О, Хемоне, како те скрнават овде. Креон. До носот му дојде со бракот на син ми. Исмена. На син ти му кроишти раздалба таква. Креон. На нивната свадба се противи Хадес. Исмена. О, за неа гледам, спасувачка нема. Креон. И двајцата ние го гледаме тоа, но доста. Еј, слуги, водете ги внатре. Слободата им е одземена ним, бидејќи за бегство и храбрите знаат, штом смртта ќе дојде пред нивните очи. Антигона и Исмена ги изведуваат. Втор стазим, втора стоечка песна. Хор, прва строфа. О, среќен е оној што не вкусил зло. На тој што боговите куќа му тресат, не се спасил тој од неволите, кои и родот го следат до последна гранка. Во мрачното море, до дното, собранот ко тракиски ветер, што јурнува лош, носејќи догоре песочишта црни, а карпите јачат под ударот нивни. Прва антистрофа. Страдањата стари со секое колено ново во домот на оние, лабдакови, уште од векови, се натрупува уште и уште. А еве ги, некаков Бог ќе ги разгроми така што спас ќе им нема. А гранката последна нивна што блескаше чисто на таа Едипова лоза, боговите адски ја земаат. Крвава прав да фрлат врз неа за безумни мисли и збор. Втора строфа. Но моќта, о Зевсе, кој би можел да ти ја скрши од луѓево горди? Ни сонот што кутиња се, ни пак неуморните месеци Божии ќе можат. Ко владетел в бесмртна младост ти владееш горе, на снежниот Олимп, што тоне во блескоти силни. Па од сега натаму, како и порано овде, ќе владее законот твој. Не ќе се најде смртник да живее надвор од бедите земски.
Втора антистрофа. Блудницата голема, надежта, некому така му помага, додека некого само го мами со празните желби, а не знае што има в нозе, се додека нозете не си ги изгори во оган. А мудрец ги рекол исконскиве зборови славни, штом Бог ќе го фрли во неволја човека, тој не го смета тоа зло, ами добрина гледа, а доброто кратко е, злото останува до крај. Трета епизодија. Доаѓа Хемон, хорот. Се ближи Хемон, твојот најмлад син, го води него оној тежок бол за судбата на момата, или пак го жалости што бракот не се збидна. Креон. За миг и јасно ќе ни биде се. Од пророк уште појасно ќе видиш. На Хемон. Та белким не си на мене ти луд, о синко, дека разбра каков дел Антигона од мене доби дар. Ил мил сум ти па макар што да сторам. Хемон. О, татко, твој сум. Ти со добри мисли ме водиш мене. Ќе те слушам јас. Што пред тебе е еден ваков брак, штом чесно син ти на пат го водиш. Креон. И треба да имаш, мој премили синко, најголема почит пред таткова волја. Зар небото човек не го моли така да растат во домот се послушни деца, што душману злото со зло ќе го вратат. На другар, ко татко им, чест ќе му сторат. Што да речам? Оној кој раѓа лош пород си создава мака и служи за подсмев на душманот проклет, и затоа нека не те дели, синко, од разумот жена со љубовна сладост. А добро да знаеш, прегратката змиска во домот те чека со онаа жена. А пострашно што е под ист покрив да си со пријател лажен. Отфрли ја таа што не другар ти е, што свршеник таму во адот ќе најде. Ја затекнав како единствено таа заповедта моја ја прекрши денес. Јас, лажливец, не иќам пред градов да бидам и затоа таа ќе умре, а залуд ќе вика по Зевса, тој чувар на крвта и родството крвно. Но ако го трпам непослушен родот и другите морам. Тој строг што е дома кај народот исто за справедлив важи. За оној со сила по закон што гази и сака да има надвладеач моќ, тој од мене фалби не ќе чуе овде. Но онега градот што беше го одбрал, послушај го, ако понекогаш греши во мало, во големо, в неправда, правда. Тој послушен исто. Јас верувам дека ќе владее мудро, на бојното поле на чело ќе биде. Соучесник верен во стројот на смртта. Најголемо зло непослушноста ти е, што урива куќи и градови тресе, на бојното поле во паника тера. А каде што знаат за послушност, таму покорноста глава ќе спаси не една. Почитај ја строго заповедта света и не давај жена да владее над нас. Штом треба да паднеш, ти падни од мажи, да не речат дека не покори жена. Корифејот. Јас слушам и ако не ме лаже духот на староста моја, ти зборуваш мудро. Хемон. Боговите, татко, ни дале нам разум, дар најголем меѓу даровите Божји. Зар можам да речам, јас, дека со ова што сега го рече, ти изрече лаги? Но има и други што разумно мислат. Јас полесно можам да разберам сегде што за тебе велат и како те мислат. А народот, знаеш, се плаши да каже изборче за оно што не икеш да чуеш. Јас непознат одам, насекаде слушам. Девојката сите ја жалат сега, бидејќи и таа најневина жена што умира срамно за чистото дело. Зар не треба почит да имаме златна, штом брата си кој што во борбата падна, не го пушти таа непогребен срамно, на пци и на птици да не биде плен. Народецот вака си шепоти тајно. А за мене, татко, порадосно нема од тоа да бидеш со народот среќен. За децата гордост е таткото славен, за таткото гордост се децата добри. И не мисли дека најразумен си ти, а разбери, има и други што мислат.
Кој верува само во разумот собствен и дека над сите по срце тој стои, се открива како штуротија една. А мудриот човек што цел живот учи, не се срами ништо во скромноста своја. Штом порои, зиме ќе надоидат бујно, витливото дрво одстојува само, а дабот од корен во матната паѓа. И бродар што навреме едра ќе спушти, па и ако бродот е навален малку, не ќе даде лесно да потонат в море. Ти попушти сега, заповедта своја повлечија. Чуј ме, иако сум помлад, јас научив дека се чествува оној кој умен и полн е со знаења многу. А нели е така, се случува ретко и мудрост од други да чуеш е добро. Корифеот на Креон: послушај го, ако во право е кралу. На Хемон: ти, татка, си чуј го, тој исто е мудар. Креон: зар ние што веќе во зрела сме доба да учиме ука од незрели деца? Хемон: јас не реков лошо, а вистина млад сум. Не возрастих, туку на делото гледај. Креон: но делото токму непослушност беше. Хемон: за лошите и јас не би сакал почит. Креон: а токму од таква се фатила болест. Хемон: но не мисли исто тиванскиот народ. Креон: зар народот ќе ми заповеда мене? Хемон: зар не гледаш дека ти зборуваш детски? Креон: јас владеам тука по собствена воља. Хемон: зар градов на еден му припаѓа сега? Креон: кој владее тука, зар господар не е? Хемон: над пустина, ама би кралувал красно. Креон: се јасно е сега, за жена се бори. Хемон: зар жената си ти? Јас на тебе мислам. Креон: о, гаду, за правда зар мене ми судиш? Хемон: ти правдата, татко, ја погази веќе. Креон: несправедлив јас сум што власта ја чувам. Хемон: со тоа ја газиш на небото честа. Креон: о, срамови гадни, на жена тој ропе. Хемон: но не виде да сум на нискости роб. Креон: зар за неа сега ти само се бориш? Хемон: за бозите хацки и за тебе, себе. Креон: но дури е жива, не ќе биде твоја. Хемон: јас верувам дека не ќе умре сама. Креон: кај дрзок си тука и уште фалиш. Хемон: што фалба е прекор на празната мисла. Креон: зар лудиот да ме прекорува мене? Хемон: да немав јас почит, би рекол се штукнал. Креон: ја неќам јас честа на робот од жена. Хемон: да зборуваш сакаш, а неќеш да слушаш. Креон: зар така? Се колнам во целиот Олимп, за среќа не ќе биде дрскоста твоја. Кон слугите: внесете ја тука омразната жена, свршеникот нека ја види да умре. Хемон: зар пред мене велиш? Не лажи се пред мене дека ќе умре, а не ќе ме видиш ни мене уште еднаш. Безумствувај тука пред луѓево твои во покорност слепи. Излегува. Корифеот: си отиде кралу, тој гневен, со болка, а болката зло е во младата душа. Креон: па макар да стори невозможно нешто, тој момите не ќе ги спаси со тоа. Корифеот: за робете ти ќе ги погубиш сега. Креон: не, прав си, не таа што не стори ништо. Корифеот: а другата мома од што смрт ќе умре? Креон: во пустина нека ја одведат жива и нека ја скријат во камена карпа. За храна сал толку, да не падне гревот на градов, да речат ја уби со глад. Па нека го моли пеколниот Бог, на кого му има единствено почит, тој спас да ја даде. Па така и таа ќе разбере дека е јалова честа кон оние кои во пекол се скриле. Излегува. Трет стазим, трета стоечка песна. Хор. Строфа. О, Ерос, непобедлив Ерос, ти што се фалиш врз своите робје. Ти што врз нежните лица на момите почивка бараш, по мориња талкаш и влегуваш в куќичка селска.
Од тебе никој не избегал уште, ни еден бесмртен, ни еден смртник маловечен. Тој што го рануваш, умот го губи. Антистрофа. Ти срцето справедливо во зло го влечеш уште, и кавгава ја почна ти на луѓе крвно блиски. Со копнежот што блеска во очи, невестата победува. Тој копнеш рамен е на закон, што владее во светот голем. Божицата ни Афродита си игра непобедлива со таква игра. 4 епизодија. Корифејот. Кралскиот закон го прегазив и јас кога занесено ова го гледам. Солзиве поројни кој да ги запре, кога Антигона гледам, се ближи таму, во дворецот мрачен за довек. Та жаленка. Прва строфа. Антигона. О, граѓани на мојов град, гледајте ме. Го почнувам последното патување и моево го гледам сонце последно. И мене жива Хадес ме одвлекува на Ахерон, без сватови и свирки и без да слушам песни хименејски. Во Ахерон ложницата е моја. Корифејот. О, фалена, прославена во смелост, ти слегуваш долу в мртовечка земја, несвената в младост од болест што гризе, без телото да ти го усмртил меч, а слободна по волја, единствено ти жива во адот ќе слезеш. Антистрофа. Антигона. Некогаш меѓу сипилските карпи чув како тажно загинала таа Ниоба, кога почувствуваш како камен ја прегрнал, не барем бршлан. Се уште дожд ја растопува велат, никогаш снег не ја оставил неа, вратот го плакнат плачевните очи. И мене денеска, како и неа, спокојство вечно ми приготви Бог. Корифејот. Ниоба Божица беше, од богови родена. Ти си создание смртно, од смртни создадена. Славата голема тебе ти припаѓа, зашто си страдалник, кој што заеднички, мртов и жив, со боговите копта ја делиш. Антигона. О, богови, таткови богови, зошто се подсмеваш така со макиве мои? Мртва јас не сум, а жива сум. Тивко мој граде, народе, во него честит диркејски изворе ти, шумоле млада самотна смрт. Зошто и недолжна, неоплакана поаѓам в зандани гробни, во темница студена. Клетале, ниту со мртвите, ниту со живите заедно, ниту со луѓето, ниту со смртта. Корифејот. До најкрај на смелост се издигна детеле мое, до тронот на правдата, онолку висок, но падна и пред него, како во бездна се урнати болно, за гревот на таткот и тие те казнија тебе. Антигона. Се допре ти така до старата рана, судбината клета на татко ми грешен. О, проклета постело мајчина, каде го галеше љубовно своето собствено чедо, несреќниот татко мој, за да се родам и јас најнесреќната. Еве ме кајнив, немажена, проклета поаѓам. Брате, ти злосреќна жена за себе си нашол, а мртов ти мене ме погуби жива. Корифејот. Кон мртвите почита свештен е долг, по власта на кралот не гибај ја, зашто не се смее тоа. А тебе се знае, те губи твојата собствена волја. Антигона. Безсолзна, безбрачна, без другар, клета, веќе ме водат на последен пат. Не ќе го видам јас грешната лачот на сонцето, додека никој близок не ќе жали по мене, бедна. Влегува Креон. Би престанал ли човек некогаш да плаче, со плач, да знае дека смртта ќе ја смили? Водете ја од тука, и во мракот гробен затворена да биде, како јас што реков, напуштена од сите, нека умре таа, ил жива в студен камен нека гние долго. За совест ли ќе зборат? Таа ни е чиста и нема место нејзе меѓу нас на светов. Антигона. Еве те гробу, еве го брачното легло, подземно жилиште, вечен мој чувар убуден.
Кај тебе доаѓам, кај што саканите мои веќе ги прибра Ферсефаса. Последна од вас, најбедна од вас. О, јас ќе ве стасам помалку, без да го испробам делот на животот свој. Само што негувам надежи дека ќе бидам примена нежно од милиот татко, од тебе, сакана мајко, и од тебе, образу братски. Мои раце вас мртви ве измија тогаш и ве испратија таму со жртва и солзи. Сега пак, Полиник, брате, јас награда примам што сум закопала брата. Тебе со право пред умните почит ти сторив. Кога би имала деца ил мажот ми кога мртов би гинел, јас никогаш народна волја не би прегазила. Овие зборови мои, против кој закон ги усмерив денеска тука? Мртвиот сопруг со друг се заменува лесно, и друго дете ќе може со друг да се роди, само што мртви се моите родители кутри, така што брат не ќе ми родат никогаш веќе. Затоа тебе ти оддадов почит, брате, тоа за Креона грефе и ужасна дрскост. Така ме грабна, невенчана, останав сама, без да ги чујам сватовските песни, без љубов, ниту ќе подојам награди сакано дете. Жива, од роднини така напуштена, кутра. Еве, ќе слезам при мртвите сосема сама, ама на знакот боженствен не загинав уште. Зошто кон небото погледот пак да го кревам? Кои ли богови јас да ги молам, штом, еве, како за честноста награда срамна јас добив? Ако е тоа правината Божја, о, тогаш грешките ќе си ги признам јас сама во гробот. Ако ли моиве убијци овој пат грешат, не им пожелувам полошо зло да ги снајде од мене, што ми го сторија тие во часов. Хорот. Се уште виори исти непрестајно кружат, духот незината свест и ги обземаат тие. Креон. Затоа може и стражата солзи да пушти, ако и натаму чекорот вака го влече. Антигона. Тешко ле мене, зборовите негови ледни јасно ми велат за блиската смрт што ме чека. Креон. Утеха за тебе немам. Ти надежи немај дека не ќе стане онака како што реков. Антигона. Тиванска земјо, татковино убава моја, богови моќни на моите јуначки предци, сега ме водат, а немоќна јас им се давам. Гледајте вие, о првенци мудри на градов, како последната гранка од родот на Едип страда и пати, а уште од кого и зошто? Затоа, зашто го исполнив долгот кон брат ми. Ја водат. 4 стазим, 4 стоечка песна. Хор, 1 строфа. Така на самата лична Данаја и беше грабнат небесниот лач, кога таа взандана појде во окови лути. Во гробот, како во постела мека го понесе таа плодот од злато под срцето, синот на Зевса. Страшна е таа судбината секогаш моќна, ниту богатството, ниту пак моќниот Арес, ниту тврдните, ни пак корабите шумни не ќе ја избегнат неа. 1 антистрофа. Така и синот на Дриант, едонскиот крал, оној што лесно го фаќаше гневот, од Бахус затворен беше во зандани темни, бидејќи имаше ќут да се подсмева, ама на сешто. Така му помина грдниот оган на гневот, разбра во моментот дека го навредил Богот, кога во изблик на бесот тој хулел со збор. Посакал занесот горд наменадите да го задуши, факлите да им ги изгасне живи, свиркољубивите да ги раздразнува музи. 2 строфа. Крај темните карпи од обете страни, на местото каде што Босфоре, кај што тракиското градче Салмиде се сега, со своји очи Арес 2 дечиња видел, во длабока бездна од жена isfрлени, што пред тоа беше ги избола грозно, со врвот од совалка остра очињата, та викаат тие за одмазда жедни. По синците, чеда на Финеја,
така ги ослепе јарост макејата дива. Втора антистрофа. И плачеа в немоќ над својата беда несреќните деца што родени беа во бракот на мајка им, несреќен толку. Од древниот род ерехтејски е таа, на децата мајка им. Вдалечен крај, во оние незнајни пештери глуви, по стрмните карпи одгледана била, растејќи сред бурите таткови диви. Набореја ќерката, чедо самоволско, но и неа трите наречници клети, долговечни, исто ја згромија, бедна. Влегува Тирезии, воден од дете. Тирезии. О, првенци на градов Тива, јас и ова дете пристигнавме со очите на едниот, а само со водач може слепиот на пат да тргне така. Креон. А каков глас ни носи нам премудриот Тирезии? Тирезии. Ќе кажам се што знам, а ти послушај ме и сега. Креон. И досега го чувствував јас твојот совет, мудар. Тирезии. Па затоа со градот свој владееше ти добро. Креон. Јас признавам, ми беше често твојот збор од полза. Тирезии. А среќата ја држи денес само тенка нишка. Креон. Што се случи? Од твојот збор затреперив јас сега. Тирезии. Симболиве ти чуј ги мои, тие ќе ти кажат. На престолот гадателски си седев, кај што птици слетуваат од дамнина и летот им го гледам. Одненадеж јас слушнав глас, но непознат до денес, а беше тоа гракање во бесна, лута борба. Се крвеа, се кубеа и пиштеа од болка и шумеа со крилјата. И тогаш сватив добро. Ме фати мене еден страф и веднаш, оној момент на жртвеник да кладам, жртва решив. Ама тогаш пламењето не сакаа и жртвата да пламне. Се растопи, се разлеа врз сета пепел маста, чврчејќи и цедејќи се, кревајќи чад и мирис. Се распрска и жолчката, и сиот лој се стопи. Останаа оголени врз жарта бели коски. Го разбрав се во ова јас од детево, а, знаеш, момченцево е водач мој, а јас пак водач ваш сум. Ти градов го уништуваш со заповед, со која жртвеникот и секој дом обесчестен е веќе, бидејќи полиник е сам и оставен на птиците, што пленот мртов одамна го демнат. Не го прима од жртвеник ни Богот тие жртви, ни гласот на молитвата би сакал да го чуе. И ниту еден птичји пискот не слути на добро, штом птицата се најала од месата на мртов. Ти реков јас, о, синко мој, ти внимавај по ова. Не постои на светов човек што да нема гревови. Но ако некој стори грев и свати дека грев е, примајќи добар совет, тогаш не е толку страшно. Во несреќа се бара лекот што од злото цери. Ти тврдоглав си, морам да те осудам за тоа, и затоа ти давам совет. Не скрнави го ти оној труп. Зар јунаштво е мртов уште еднаш да убиеш? Ти слушна што мислам и зборов мој за добро прими го, бидејќи најмудро од се е да чуе човек мудар совет. Креон. Ме гаѓаат мене пророците, старче, ко стрелците кои ја нишанат целта. Вештината ли ме искушува ваша? Ме предаде веќе, ме продаде веќе, пророчкиот сталеж ко стока за пазар. По волја ли ви е, во Сарт ќе ве пратам, во Индија, таму по килибар, злато, но гробнина нема за оној да има. Зевсовите орли да сакаат, него крај престолот Зевсов да го одвлечат сега, и тој грев го примам, но нема да дадам јас согласност своја за погребот негов. Зар човек на Бога со кал да се фрла? Но, знаеш, мој старче, и најсилен смртник пропаднува срамно штом злото го брани, а подмамен уште од интерес личен. Тирези, за жал, зар луѓето знаат, свесни се тие? Креон, зашто? Што ни зборуваш овде за сите? Тирези, што поскапо човек од разумот има? Креон, што полошо има од заматен разум? Тирези,
Боледуваш чинам од истата болест. Креон. Јас навреда немам за пророкот наш. Тирези. Но тврдеше дека прорекувам лаги. Креон. Пронајди ми пророк не лаком за пари. Тирези. И крал што не ќе сака добивка срамна. Креон. Ти знаеш ли тоа пред кралот го велиш? Тирези. Да. Помниш ли дека ти предскажав кралство? Креон. Ти мош не си мудар, но неправди сакаш. Тирези. Ќе сториш да кажам што тајна е моја. Креон. Па речи, но дали на награда мислиш? Тирези. Зборовите мои за твое се добро. Креон. Но срцево не се подкопува мое. Тирези. Ти запомни добро, ни сонцето нема под небото многу да направи кругови, а еден од родот на твоите ќе умре, за возврат на оној што од тебе умре. Во гробница ладна, суштеството живо од овој свет, долу го задзида срамно, а не даваш сега за мртвиот обред, го лишуваш него од погреб и покој. Ти насилство чиниш, на ова ни ти, па ниту бесмртните имаат право. Боговите вишни се гнасат од тоа, па затоа тие и темниот пекол ќе испратат толпа од мазници лути, еринии кои коб иста ти готват. А дали за сребро јас ова го велам? Ќе дојде ден мрачен во дворецов, кога и старо и мало ќе прокука, а пак градовите ближни на градов ќе станат и душмани многу крај зидот ќе паднат, раскинати мртви од птици и ѕверки и мирис батешка ширејки над олтар. Јас навреден, гневен, ко стрелец ги фрлив ужасните стрели кон срцето твое. Од отровот нивни ти не ќе се спасиш. На момчето. Одведи ме, момче, во мојот дом беден. Над помлади нека го истура јадот. Ќе научи белким да заврзе јазик и подобар разум да има од овој. Тирези излегува со момчето. Корифејот. Тој отиде кралу и прорече ужас, а знаеме дека откако со бели јас црните коси ги заменив, не чув да изрече лага тој старец за градов. Креон. Ти затоа и јас во срцево трпнам, да попуштам лошо, да издржам, чинам проклетство в душа ме чека и мене. Корифејот. О, Креоне, час е да постапиш умно. Креон. Што да сторам? Речи, јас тебе те слушам. Корифејот. Одзидај ја веднаш девојката кутра, а гробот на брати направи го веднаш. Креон. Ти совет ми даваш да попуштам, нели? Корифејот. Што побргу кралу, брзоно ги толпи еринии страшни незапирно идат, што одот ги праќа по грешната душа. Креон. Пред тој што е појак, јас попуштам сега и согласност давам, а тешко е тоа. Корифејот. Ти постапи така и не мешај други. Креон. И веднаш. Еј, момци, побрзајте сите. Копачите врака земете ги сега и брзо кон ридот на истото место. Заповедта моја ја изменив сега и се што сум врзал ќе одврзам сам. Се плашам, ќе мора кон светиот закон да имаме почит до последен здив. Излегува заедно со слугите. Пет ти стазим, петта стоечка песна. Хор. Прва строфа. О Боже, многу имен, илјада радосен Боже, ти чедоне ќерката Кадмова, чија си гордост, и сину на Зевса громовникот, ти кој што стоиш на стража во славната земја Италија и владееш таму во катот на Деметра, во Елевзин, Бахусе, кој што во Тива, во родниот град на Вакханките, живееш и каде што течат на Исмен брановите, во полето кое што некогаш беше наречено Змејско. Прва антистрофа.
Ми те виде светол пламен од двеглава карпа силна, кај што момите од Корикс на Касталски извор одат, и планините низејски накитени се со бршлан, и ридијато полни лозја со евое вечен кликот те праќаат тебе долу да ја посетиш ти Тива со придружнички и смеја. Втора строфа. Повеќе од сите места ти ја сакаш Тива наша, како мајка ти што беше грмната од ровја силна. Сега, кога сиов град наш и народот зло го снајде, Боже, скокни спасоносно од врвовите на Парнас или преку шумно море. Втора антистрофа. Леле, Боже, ороводец, над звездите плам што дишат, цар на ноќни вик и песни, роден сине Зевсов. Дојди од островот твој, од Накс, придружен од свита своја, ти јадите што го слават Бахус, својот господар, саноќа играјќи бучно. Доаѓа гласникот. Ексод. Гласникот. О соседи на Амфиони Кадмо, ни пофалба ни прекор, какви да се, не ќе има за овој проклет живот. Судбината ги крева и ги фрла и среќните и тие што се в беда. Кој пророк би ја знаел копта наша? Јас чинев дека Креон среќен беше. Судбината на кралот му се падна. Од душман градот кога ни го спаси, ја зеде власта. Господар тој стана. Во домот среќен добри деца имал, а сега саме, се му исчезна. Без радост живот, тоа не е живот, бар така мислам. Жив, а мртов тоа е. Па ако сака нека биде богат и блесок кралски нека има дома. Но таков сјај што не знае за радост, поништожен од сенката на чате. Корифејот. Зар повтор зло го чека родот кралски? Гласникот. Загинаа, а живите се криви. Корифејот. Но кој е мртов? Кој е крив за смртта? Гласникот. Од своја рака Хемон мртов падна. Корифејот. Од која рака? Таткова или своја? Гласникот. Од своја рака, лут на својот татко. Корифејот. О пророку, се збидна се што рече. Гласникот. Ви кажав се, помислете за сево. Од дворецот излегува Евридика со придружбата. Корифејот. Жената му на Креон Евридика излегува од дома. Дали чула за сина си или случајно е тука? Евридика. О, граѓани, јас тргнав да се молам, да клекнам пред Божицата Палада, но зборот ваш го слушнав јас на прагот. И што туку за вратата се фатив, за копта чув, што нас не стаса клето. Од страв се стреснав, папсав, паднав кутра во несвест, враце на слугинките. Повторете, за каква весте збор да чујам јас, сум свикнала на лошо. Гласникот. Јас сведок бев, о кралица на тоа, ќе кажам се што вистина е цела. Со добар збор, о нема да те лажам. Да бидам фатен пак во лага не икам. Јас кралот наш, а мажот твој, го водев кон ридот горе, кај што беше трупот на Полиник, изнаграден од пците. Ја молев ме Божицата на патот и богот Плутон да им мине гневот. Го измивме со света вода трупот, го спаливме на кревки млади гранки и висок гроб од родна земја тогаш направивме. Па тргнавме кон гробот во кој што среде камен Антигона без обреди, без жртва, жива тлее. Но некој од нас негде плач зар слушна и побрза на кралот да му јави. Се приближи, го слушна плачот Креон и писна почна таговно да реди. Ој, несреќен, пречувствувам јас лошо и мислам дека сега газам клетник по патот мој, најнесреќен до денес. Од син ми гласот тоа јас го слушнав. Побрзајте до гробот, момци, вие, и каменот тргнете го од влезот. Низ отворот погледајте, дал гласот на Хемоне ил Бог ме мами тоа. Избезумен му беше нему зборот. Послушавме и видовме. Во гробот Антигона со јамка на врат виси, а јажето го исплела од превес. А Хемон, клекнат, преку крст ја држи и плаче над девојката, над бракот, над делото на својот татко Суров.
Штом таткото го виде синот Сакан, се приближи и тогаш крикна во очај: Несреќнику, та што правиш ти тука? Кој ти зел ум, те заплеткали страста? Во сете колнам, излези, мој сине. Го гледа диво Хемон својот татко и фрла презир, ниту збор да рече. Го тргна мечот, две остар се втурна. Не погоди, со Бог се спаси Креон. Несреќникот се разгневи на себе, во своите гради мечот лут го ргна. Но уште свесен, момата ја гушна, гледајќи ја со својата рака бледна. Иза рака, а крвта му од градта ја испрска девојката по образ. Крај неа мртва, мртов и тој лежи. Под земјата ги чека денот брачен. И синот, род на луѓето ќе знае по ова дека најлошо од се е постапката неразумна и брза. Евридика излегува. Корифеот: ти што мислиш? Таа си отиде чудно, ни убав, ни лош збор не ни рече веќе. Гласникот: ме збуни и мене, но верувам дека штом слушна за злото што сини го снајде, не ќе смета дека е достојно светот да слуша. Ќе тагува дома, од верни окружена слугинки. Знаеме колку е разумна таа и нема да сгреши. Корифеот: јас не знам, но мислам на лошо ми коби молчењето, кое е исто ко крикот. Гласникот: ќе видиме дали и постана духот, таа јадови нови се таат во срце. Во дворецот одам, ти убаво мислиш, молчењето може да донесе зло. Излегува. Корифеот: пристигнува веќе и кралот наш лично. На рацете знакот на вината му е. Дал смеам да речам, друг винове не е. Неговата душа го стори тој грев. Доаѓа Креон, држејќи го на раце Хемона. Комос, заедничката жаленка. Прва строфа. Креон: греву на заблуден разум. Гледајте, луѓе, иста се крв жртвата како виновникот. Судбината грда што беше од мене решена. Синко, синколе мил што млад загина, тешко ми е мене. Не си ти виновно дете, лудоста моја е крива за се. Хорот: доцна ја разбра правината чинам. Креон: еве, ја разбрав јас неа, страдајќи. Бог ли ме удри по главата мене, Бог ли ме сгмечи под бремето тешко. Мене ме турна на грозниот пат, радоста душевна за да ја згази. Залудо сега се напрегам веќе, залудно луѓето време си губат. Гласникот се враќа од дворецот. Гласникот: господару, несреќи имаш, не една. Ти држиш во рацете една, а дома те чека уште една, штом чекор ќе сториш над прагот. Креон: зар полошо нешто од злово? Гласникот: на мртвото момче, кутрата мајка во дворецот, сама си одзеде живот. Прва антистрофа. Креон: таго, таго, ти, Боже, без молитви, Боже, без олтар, та зошто ме убиваш ти? А ти што ми носиш се гласови црни и јадови горчливи, што велиш ти? Јас мртов бев, ти пак уште еднаш ме удри. Ти што уште вестиш? Тешко ми, тешко, до синот мој мртов и жена ми лежи. Се отвора вратата на дворецот. Се гледа мртвата Евридика. Гласникот: гледај ја, кралу, не ја крие домот. Креон: го гледам мојот злочин нов и една нова казна. Што судбина ме чека мене? Го држам в раце мојот син, пред очиве жена ми. О, мајко злосреќна, о, кутро моје чедо. Гласникот: со мечот остар крај си кладе таа и замижа и затажи над синот, над Мегареј кој најде славна смрт. И потоа за Хемон паднав плач, а тебе пак те проколна во часот за ужасно чедоморство на Хемон. Втора строфа. Креон: о, смрт, ме исполни ти. И зошто уште мечот две остар не ме срази, несреќникот, што паднав во дибот на судбината ми грозна. Гласникот: те обвини таа пред својата смрт за смртта на сите што мили и беа. Креон: а животот како го заврши таа? Гласникот: под самото срце го заводе мечот, штом разбр за смртта на сина си Сакан.
Креон. Ах, довека ќе ме придружува гревот. Виновноста нема врз други да падне. Бидејќи те убив јас, несреќник клет, навистина велам. О, побргу слуги, водете ме бргу подалеку. Мене ме нема од денес и ништо сум јас. Хорот. Ти побара добро во злото. Страдањата кратки се најдобри, нели? Креон. Дојди, о, дојди, јави се, пресладка ти смрт. Смири го мојот последен ден. Јави се, дојди, да не го дочекам следниот ден. Хорот. Мисли на друго. И днината тие боговите наши ја кројат за нас. Креон. Јас молев за она што преѓе го реков. Хорот. Не моли се сега. Суштествата смртни ни шаното не ќе го одбегнат, знаеш. Креон. Одведете го одовде човекот беден, што те уби, о дете, па макар и неволно, што и тебе те уби, о женоле моја. Па во кого да гледам и каде да тргнам? Се ми оди наопаку од рака мене. Неподнослива судбина врз мене падна. Хорот. За да бидеш среќен, треба разумен да си. Не греши пред небото. Зборот горд го плаќаат гордите со страшни беди. Така на старост се учат разумни да бидат.